Протест за повисоки плати и подобар стандард на работниците. Синдикатот утре излегува на улица со единствено барање зголемување на минималецот, но и на сите останати примања за 6.000 денари. Ги повика вработените чии плати не растат секој месец како што растат трошоците за живот, да им се придружат. Затоа што само во јануари сте посиромашни за 1.000 денари. За две години, колку што одбива владата да ви ја зголеми платата и колку што одбиваат работодавачите да се договорат со работниците да се зголеми платата, посиромашни сте за 9.500 денари или онолку колку што е зголемена вредноста на синдикалната минимална кошница. Од Бизнис конфедерацијата велат дека не се против зголемување на платите и подобрување на стандардот, но покачувањето за 6.000 денари значително ќе им ги зголеми трошоците. Дел од малите бизниси не би можеле да го издржат финансискиот товар. Тоа покачување не значи само 6.000 денари, туку збирно со зголемување на социјалните придонеси и персоналниот данок изнесува дополнителни 3.259 денари. Доколку се прифати ова покачување, значи 9.500 денари за секој работник. Од владата го повторија ставот. Сѐ што ќе се договорат синдикатот и работодавачите, тие ќе поддржат. Секој има право да си протестира. Ние рековме, секое решение што ќе го постигнат во тој бипартитен дијалог синдикатите со работодавачите, ќе го поддржиме. Од ССМ велат дека 33% или 200.000 од вработените живеат со плата под 30.000 денари. Ако владата се согласеше на нивното барање на Економско-социјалниот совет, само по основ на придонеси, во буџетот ќе имаше дополнителни 120 милиони евра годишно. Наташа Мерсовска, Сител телевизија.